Министерството за земјоделство ги проверува правните акти според кои досега се реализирани активностите на проектот за изградба на браната Речани. Анализата на документацијата треба да покаже колку било планирано, а колку од тоа е исполнето на терен. Ова не значи оти проектот ќе биде запрен, туку од ресорното министерство сакаа да добијат целосна слика на она што досега е довршено, за да може да се планираат на тамошните чекори во обемната инвестиција. Според министерот Лјупчо Николовски, проектот е во напредна фаза и влезен е во плановите за реализација за оваа година, иако биле констатирани одредени пропусти во подготовката на документацијата. Министерството и управата за водостопанство ги интензивира сите чекори и подготовки кои што се однесуваат на добивање на градежни дозволи за овие капитални објекти каде што инвеститор се наоѓа. Министерството биле запоставени, односно многу од овие процедури кои што се и во Министерството и матично, но и во Министерството за транспорт и врски не биле направени до сега. Ние како Министерство ги иницировме сите постапки по однос на сите овие проекти. Министерот Николовски не даде детали за пропустите во процедурата за браната Речани, но тоа не значи запирање на реализацијата на проектот. Истовремено најави дека, освен за оваа капитална инвестиција, Министерството внимание ќе посвети на другите слични објекти во регионот. Ние предвидуваме и низ за други на проекти на поврзување на системи, рехабилитација на постојачките, обнова на старите во целосна комуникација со сите граничалници од регионот и го разбирам нели потребата за сите овие проекти и верувате дека ќе имат мојата поддршка. Министерството за земјоделство планира да вложи околу 10 милиони евра за реконструкција на системите за водоснабдување на земјоделските површини. Парите се однесуваат на целата држава, од кои еден дел наменети се и за источниот регион.